Фискални теренг. Тука се, собрани се, ама ние неколку души се собравме, за да собереме повеќе пари, за да им лапнеме повеќе пари после нив. Така. Па неколку души се договоривме сите сметки да ги собираме и да ги ставаме во едно плико. Јас ќе доаѓам на пример на секој 10 дена, бидејќи со Ламборджини во мое сему во низ градов, слободна сум, пензионерка сум, не ми представува проблем и така ќе ќариме повеќе пари. Нити собирам, нити ми интересира. Зошто? Па не ми интересира, ја имам други проблеми, а не сметки. Какви сметки, какви бакрачи? Што ќе ми помогне мене? И едните и другите, ништо нема да ми помогне. Ај, ја ќе дојдам со ова да видам. Како да ви објаснам, ова нема да биде. Исто како порано собира едно, награди вамо, таму, ништо. И ова така ќе биде. Не може да се собери пензионерот некој друг, та сума на пари да ја собери, да потрошит, да ја собери тие даноци. Нормално дека да. И пред да биде оваа апликација собирав за да имам увид колку трошам на месечно ниво. И имате некој поврат или тешко? Значи, во самиот закон се пишува за колку време ќе биде повратот исплатен. Тогаш ќе видиме, сега се уште рано да се каже. Тоа само лаге. Голем ќер сигурно нема, тие што се побогатите, што имаат поголеми примања, тие да. Ние со помали примања треба дугачко време да се соберат средства за да ти се врати некоја ситен поврат на средства, парич. Ми помагаат, синот и ќерката помагаат. Колку собравте до сега? Па не ги броев, ама прилично собрав и ќе собереме и понатаму. Ова е работа за младите, да, ама за повозрастните ќе се бунат, ќе не може да добро да работат. Може на друг начин за повозрастните да биде направен. На кој начин? Па, например, место да ги взимат со процентуално парите да ги враќат на старите на друг начин. И пензионер сигурно не може да сам да си реши проблема. Логички, кој ќе размислите, мате, што улога ќе имаме, тија дадат ќе ми врати. Ништо, колку ќе ми даде, несрешно. Па не сум направен, ба даде, не се ни тој, ами не се ни замарам со тоа да ви кажам право. Имам многу победни работи, така да тоа ми е многу губење време да се замарам со тоа.